се организираат секакви приредби, значи концерти, се собираат донации, меѓутоа во повеќето случаи ние здружинијата и родителите не сме известени за тоа, ниту имаме некаков увид во тие пари, фактички парите кои што су на драго срце нашите граѓани ги донираат и мислат дека се донирани за нашите деца, не завршуваат кај децата. Токму поради тоа, ние ја информираме јавноста и поединците дека од сега натаму нема да може така. Значи, ние како иницијатива и издружение и родители решивме да ја известиме јавноста, значи и тие ќе си се препознаат, бидејќи ќе средуваат и кривични пријави кога ќе се открие кој се.